Познатата ладино пејачка Сара Ароесте со битолско потекло. Деновиве во посета на Битола. Таа е тука со цел да сними еврејски песни кои се пееле пред Втората светска војна од страна на евреите кои живееле на овие простори. А како што рече, популарни се и денес кај еврејската заедница. Проектот е насловен Манастир, а во него учествуваат музичари од различни држави, религии и култури. I'm very proud to be here in Macedonia right now to work on the Monastir project, which is a Многу сум горда што сум тука сега во Македонија, што ќе го работам проектот Манастир, кој што е проект има за цел преку музиката заедно јас со евреите и македонците да снимаме еврејска музика која се пеела пред Втората светска војна. Тоа се еврејски песни кои еврејската заедница од Македонија многу ги сака и се пеат многу години. Некои од песните никогаш не биле снимени пред а некои од песните се на ладино јазик. Тоа е јазик кој евреите го зборувале на овие простори, а пак некои од песните се на македонски, но зборуваат за евреите пред Втората светска војна. Па овај проект за мене е многу значаен, пред се што е интернационална соработка и на едно место ги собира луѓето од различни држави, религии, култури, евреи, христијани и муслимани, заедно да прават музика и да го слават животот на евреите во Битола. Прашавме зошто овој проект е наречен Манастир и зошто го работи во Битола. Бидејќи Битола е местото каде мојот дедо бил роден, а во тоа време градот се викал Монастир, затоа и проектот го нарековме така. И затоа што на ова место, најмногу во Битола од цела Македонија, живееле групи на сефардски евреи, а тука е и моето срце. Минатата година во Битолскиот музеј Сара Ароесте одржа концерт на ладино музика, а додава дека после овој проект следува негова голема премиера со голем концерт тука во Битола, но и низ целата држава. Да, се надевам дека кога ќе завршиме со снимањето на овој проект, снимаме пет луѓе тука во Македонија, вклучувајќи ме и мене. Се надеваме дека по една година која ќе сме завршени со овој проект, ќе направиме голема промоција на оваа музика, која сега ја работиме низ цела Македонија. Сара Ароесте потекнува од старопознато еврејско семејство кое живеело во Битола, а локацијата каде живееле незините предци е на Широк сокак, односно во куќата каде денес се наоѓа Равена.